Во просториите на полициската станица Делчево полициските службеници одржаа состанок со станарите од колективните стамбени згради во општина Делчево. На состанокот беше презентирана проектната активност „Нови згради, нови жители“, изготвена од Министерството за внатрешни работи. Меѓу другото, полициските службеници ги информираа граѓаните и за повеќе закони, меѓу кои Законот за домување, Законот за лична карта, одредби од Законот за јавна чистота, Законот за пријавување на живеалиштето и престојувалиштето на граѓаните и други. По проектот „Полицијата и граѓаните заедно“, изготвен од Министерството за внатрешни работи, ја спроведуваме активноста „Нови згради, нови жители“. Одржавме состанок со станарите во колективните стамбени згради и ги информираме граѓаните на општина Делчево, согласно Законот за пријавување на престојувалиштето и живеалиштето на граѓанинот, при промена на живеалиштето, во рок од 8 дена од иселувањето, треба да го одјават претходното живеалиште и да го пријават новото живеалиште. Исто така, согласно Законот за лична карта, при промена на адресата на станот на живеалиштето, граѓаните се должни во рок од 30 дена да поднесат барање за замена на старата лична карта со нова. Согласно Законот за пријавување на живеалиштето и престојувалиштето на граѓаните, доколку физичкото лице не го пријави или одјави живеалиштето, односно престојувалиштето или адреса на станот во пропишаниот рок, ќе следува парична казна од 10 до 25.000 денари.